Sigurno ti ja погарашам. Не, не, не. Излези. Талат Џафери го нема никаде да одговори за скандалозното однесување и ваквите зборови упатени кон обичните вработени во собранието. Неекспресно демонтираше дека сокрил средбата со делегацијата предводена од представници од Руската Чеченска република. Веќе 10 дена јавноста чека одговори за пцовките на Џафери до вработените во собранието, а на таа тема само молк, што не е случај сега кога за само неколку часа стигна реакција во која се вели дека имало соопштение. Во соопштението од собранието објавено на 8 јули 2021 година не се наведени никакви заеднички проекти, туку само се наведува значењето на муслиманите во Европа и Македонија, како и дека собранискиот спикер бил пример за мултиетничкото општество во државава. Пред одржување на средбата, според вообичаената пракса, собранието доби позитивно мислење од македонското МНР за одржување на средбата и информација дека делегацијата е примена од страна на председателот на собранието на Србија, а во 2018 година од страна на председателот Иванов. Став околу однесувањето на Џафери не дава ниту неговиот заменик Горан Мисовски, кој кажа дека неговиот шеф бил најдобар собраниски спикер. Талат Џафери е најдобар председател до сега што воопшто го има во собранието. Така да се друге одредена процедура која што е во постапка и не сакам да давам коментар за да не добие некакво друго влијание сега овој процес кој што го најуват во МРО да помене. Но ке завршам. Тврдам дека Талат Џафери е еден од најдобрите председатели кои што до сега ги имало собранието. Додека во Македонија никада не беше објавено дека биле планирани заеднички проекти со гостите на Џафери, чеченските медиуми пишуваа дека во Тетово ќе се гради споменик во чест на првиот председател на Руската Чеченска република. Делегацијата на муслимански лидери од 8 земји на европскиот континент го посети и градот Тетово каде се наоѓа најпознатата џамија во земјата, Аладжи џамијата. Делегатите најавија дека е постигнат договор со општинските власти. Ке биде подигнат споменик на пријателството меѓу народите на Балканот и Кавказ. Споменикот ке го носи името на првиот председател на Чеченската република, Ахмат Кадиров. Веста дека Џафери крил средбата е обија пратеникот на ВМРО-ДПМН Антонио Милошовски. За средба на ИВЗ со Европскиот муслимански форум нема никакво сообщение од верската заедница, а сообщение нема нито од Обштина Тетово.